Ministre, da li ste slobodan? Sine, sedi, ne me zajebavaj. Kaj si ve, stari ve, kaj si ve, te nema doma po cijeli denovi ve. Работи ме, сине, работи ме, ке тебе шо има? Има, има. Ме вработи е у собранија, сега сум собранијски советник, да ти кажа. Одлично, одлично. Ти ургираше? Не збори, знаеш, дека се прислушкуваат. Абе, мајка ти кај е цел да не ја барам недостапна? О, ние за волчицата, волчицата на врата. Седи, љубави, што би рекол Пендаровски. Ке седнам, ке седнам. Мајко, слушай сега. Кажи. Ме вработија у собранија. Значи, ти сега зборуваш со собранијски советни за правни прашања. Знаете шо? Што? И ја треба да частам. И мене ме примели у агенција за електронски комуникации. Оооо, ајде, шо тага? Па конкурирав и ме рекла дека сум имала најдобар тест, ме премија. Ти интервенираш е Средска? Прв пат слушам, прв пат слушам. Еј, луѓенца, па вие треба да частите, бе? Ке частиме? Да? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Господине министре, да? Јас сум Величковски од Антикорупцијск. Сакам да ве прашам нешто. Дали е точно дека вашата сопруга е вработена во Агенција за електронски комуникации, а вашиот син го собране? Точно. Епа, господине министре, сигурно знаете дека тоа е страшен судир на интереси. Во ваш мандат и синот и сопругата напикани по државни институции. Не сме се напикали, туку поштено конкуриравме. Какви се тие зборови, бе? Да, бе, стварно. Крв плукав за да ме примат там. Добро, добро. Не... Тоа е сопругата, тоа е син. Да, да. Кажете ми, колку е казната за овој судир на интереси? Па вие имате две казни по 500 евра, значи цирка 1000 евра. Добро. Еве, сега вака, еве, повелете мојата дебитна картичка и слободно наплатете. Ама, господине министре, апаратчето за наплата ми е во кола. Ако земи ја картицата, штракни ја и донеси ми фискална. Да, веднаш. Е, така. Виде ли се шо напри? Виде ли шо напри се? Е, што да? 1000 евра за джабе фрлени у ветер. Не бе, од нас не би воздржава. Не. Ај, не, не се буни. Што? Ова ништо, ова е ситница казнава за платите што ќе ги земате таму кај што се вработивте. Браво, бе, тато, бе. Браво, од секогаш си бил гров. Секоја чест. Да, да. Господине министре, повелете картицата, повелете и фискална сметка. Еми, благодарам, сега сум чист, така? Чист како сол за господине министре. Госпожа, честитки. Фала. Честитки, млад господин. Фала. Пријатно. Фала ви многу, фала. Фала и на вас. Ајде, пријатно. Пријатно. Епа, ја одиме да частите, ајде. Ајде. Ајде.